Околу 200.000 евра Штипската клиничка болница им должи на своите вработени. На над 400 лекари и медицински сестри во изминатите години дежурствата не им се исплаќале согласно колективниот договор. Се очекува тимот Фондот за здравство да изврши целосна анализа на документацијата, по што ќе се знае и висината на долгот. Очекуваме у најскоро време да дојдат луѓе контролори кои што ќе пресметаат наназад за 3 години за сите вработени во клиничка болница дали и на кого колку треба да му платиме. А после тоа веројатно ќе пристапиме кон договори со вработените, секој оние што ќе прифатат да го потпишат, да на неколку рати успееме да го вратиме сето она што им било ускратено. Доколку раководството со вработените не се договори долгот да се исплаќа на рати, постои опасност од блокирање на сметката на болницата. Единствен излез од финансискиот колапс раководството гледа во Фондот за здравство. Има генерално првични сигнали дека веројатно ќе пробат да ни помогнат у тој дел со финансиски средства да можеме на рати да ги исплатиме тоа што сме должни, меѓутоа тоа е сега сѐ у сферата на подготовки. За сега од фондот молк, нема одговор на прашањето дали имаат решение за финансискиот проблем на болницата. Први кои ја тужеа болницата поради неисплатени дежурства се болничарите. Дел од тужбите веќе се добиени, а со помош на извршители успеале да си ги наплатат и заостанатите долгови.